Уставниот суд за 5 дена, односно на 11 декември, ќе ја крои судбината на законот за јасици. Во продолжение ќе зборуваме на оваа тема во нашата утринска анализа за последните случувања кои што се важни во нашата земја. Добро утро му посакувам на Срѓан Ивановиќ. Добро утро, благодарам за најавата. Како што рече ти, значи Уставниот суд на 11 декември ќе ја крои судбината на законот за употребата на јазиците во Македонија. Поточно 10 членови од законот се спорни, кои што и од Венецијанската комисија беа посочени како такви, дека се спорни, дека се во колизија со нашиот устав, и од бројни домашни стручњаци и правници исто така постојано било тоа предупредувано. Ако не се лажам, и при неговото донесување на овој закон, тогашниот претседател Ѓорги Иванов исто така не го потпише законот и рече дека законот е противуставен и ја руши унитарноста на Република Македонија. Сега тоа што ќе се случува е нешто што не го посакуваме ние, а тоа е дека од 9 суди, тројца нема да присуствуваат најави дека нема да присуствуваат на седницата. Сите тројца се од албанска националност. Има тука апели дека тие прво треба да бидат суди, правници, а дури потоа тоа што се по етничка припадност, но веројатно нема да биде така. Имаше едно отворено писмо на Демократската унија за интеграција, значи од раководството на ДУИ, објавено во јавноста, во кое се апелира тоа да не се прави, да не се чепка законот, кој тие велат е резултат на рамковниот договор, а стабилноста на оваа земја е платена со мирот и стабилноста на оваа земја е платена со многу човечки животи. Значи така на еден перфиден начин се спомнува 2001 година. Не велам дека ДУИ се заканува, но предупредува дека носењето на овој закон, особено без тие тројца албански суди, значи со 6 мина кои се не албанци, да се укинат тие 10 спорни точки, тогаш тие велат, иако многумина тврда дека не е така, тие велат дека на тој начин се укинува албанскиот јазик во Македонија и дека тоа може да предизвика огромни последици по мирот и стабилноста во Македонија. Се надевам дека не е така, иако видовме пред минатата недела дека кога беше на одбележување на денот на албанското знаме, дека поединци го злоупотребија тоа и навистина го нарушија мирот и стабилноста во земјава, и дека на 11 декември би можело да дојде ли ден подосна, би можело да дојде до некакви демонстрации кои што никој не ги посакува и едноставно, како да кажам, работата да отиде во една сосема друга насока. И некој, јас не сум правник, не знам дали треба или не треба да се интервенира во законот. Тој закон е многу стар, додека ДУИ беше во власт, едноставно не се правеше обид тоа да се тие спорни членови да се сменат од законот за употребата на јазиците. Дури еднаш и Бујар Османи, тогашниот министер за надворешни работи, значи во претходната влада, кога го прашаа дали имате намера да ги имплементирате препораките од Венецијанската комисија, тој рече не, тоа е веќе апсолвирано, нема што ние тука, завршена е дебатата околу тоа. И сега тука гледате, значи тука цело време ние ја сакаме Европа, го сакаме Западот, се што е таму добро го применуваме, ама ако не ни одговара, се правиме глуви. Така некако беше тоа. И значи на нас останува да известуваме, да гледаме што ќе се случува, но 11 декември од страна на ДУИ ни е посочен како датум кој може да биде,
Да, ни останува Опасен. да видиме што ќе се случува на 11 и ние да ги пренесеме сите детали поврзани со тоа. Вчера беше светски ден за борба против корупцијата. Поранешната шефица на јавното обвинителство за организиран криминал и корупција Вилма Русковска беше гостинка во едно телевизиско гостување. Продискутираа на повеќе теми. Имаме кратко време. Што е она што можеме да го изанализираме од незините излагања во гостување? Таа незина изјава која вели дека таа го рече тоа што ние сите го знаеме, но таа сепак го рече, нели, дека и се јавил некој висок владин функционер и рекол ти како во смисла тебе никој не те вон контрола си, као мора да те смениме нешто во таа ситуација, дополнувајќи дека секоја власт се обидувала, нели, да има влијание врз обвинителството во Македонија и на крајот кажа нешто многу интересно. Во таа изјава вели ние јавните обвинители мораме, нели, да се избориме да бидеме понезависни, посамоштени во работењето. Нешто што не е клучно, но е многу битно. Значи, друго е, нели, од оваа страна да ви да направите закони и механизми со цел да го создадете обвинителството, да биде автономно, нели, да биде професионално и ефикасно во работењето, но и другата страна треба да го сака тоа. Значи, и тие обвинители да бидат луѓе од интегритет кои не сакаат да бидат дел од тие коруптивни шеми, да потпаѓаат под влијанија, да не име страф и така натака. И мислам дека кога би имало волја од двете страни, тогаш би се постигнало нешто. Иако мислам дека тоа е многу тешко да сонуваме. Тоа е само сон. Тоа е само еден убав сон. Па не. Многу е тешко тоа, не верувам. Инаку Вилма ете кажа нешто што до сега не било кажано и секоја чест на незината храброст. Барем, нели, го озваничи тоа што сите ние, нели, го шепкаме. Така. Да, сега можеби откако е во пензија е полесно да ги кажува некои. Па да. Добро, таа беше храбра и кога беше на функција, сега да бидеме реални. Мислам дека незината кариера е позитивна во поглед на тоа како е алармирана јавноста и така натака. Сега еден куп на други луѓе ќе ви кажат дека, не знам, имаат негативни искуства можеби со незе. Се извинувам, но таква е работата на обвинителите. Не се тие ставени таму за да бидат омилени, туку баш напротив, нели, да бидат непријатни, да бидат, нели, да ги ловат потенцијалните криминалци. Сега видовме и од онаа изјава од премиерот Мицковски дека голем дел од тие обвинители, нели, кога треба нешто да се направи, тие вообичаено земаат боледување и ги нема, нели, ги стопираат тие полициски акции и така натака, не им помагаат на истражителите. Тоа ќе кажам е резултат на нивната слаба заштитеност. И тие си релативно слабо платени за работата што ја работат. Но од друга страна треба да се покаже интегритет. Значи, доколку сте станале јавен обвинител, треба да знаете во што се впуштате. Дека не е тоа. Загрижува и изјавата на премиерот дека се прават табори. Да, сега табори, сега, нели, бил СДСМ на власт, па вработиле 15 обвинители, па дошол ВМРО, па од ДУИ влегле тројца, па од Вреди четворица, тоа е нормално табори, па како да се прават табори кога тие постојано вработуваат своји луѓе. Да, нели, мислам, нели, ова е партизирана држава и нормално е и насекаде е така, освен во приватниот сектор. Ние тука зашто немаме такви табори, например. Кај нас, бидејќи немаме такви вработувања. Да, благодарам што и утринава беше заедно со нас во нашата петочна емисија на Слободен печат. Тоа беше нашата утринска анализа за македонските случувања. Секогаш се обидуваме во неколку минути да се фокусираме на актуелностите во Македонија. Во продолжение се фокусираме за светските случувања. Следува меѓународната анализа.